Закажана па одложена. Процедуралните забелешки на членовите на Комисијата за финансирање и буџет не дозволија да отпочне седницата на која на дневен ред беа законите за финансиска полиција, за јавни набавки, за буџети и други. Пратениците од опозицијата побараа да се изберат новите членови на работните тела кои треба да ги заменат оние кои станаа градоначалници. СДСМ тврди дека проблемот не е кај нив, туку кај ВМРО-ДПМН, кој според координаторот на пратеничката група Јован Митревски има намера да блокира работата на собранието. Дека треба да има промени во комисиите, треба. И за тоа, не, дека нема договор, има договор. Ама, за да има промени, вие треба да доставите предлози, не ние. Зато што имате испразните места, вие. И ние на нашите веќе ги имаме доставено, не знам, око пред 3 месеци. Зошто нема? За да се кочи работата на собранието, јасно. Зошто предходно не се доставувале до службите? Затоа што требаше да се кочи изборот во Комисијата за избор и именување. Комисијата за избори и именувања треба да именува овде членови. Јас имам колеги кои се заинтересирани да работат и сакаат да работат, вие се повикувате на немање договор. Многу грешите со тоа. Не е точно. Не е точно дека нема договор. Точно е дека не се почитува во ова собрание деловникот од ваша страна. Комисијата беше прекината, законите повторно ќе чекаат во пратеничките фиоки.